колечке Белкиса, вака кога ве слуша човек како мет и млеко да ви тече од устата, говорејќи за буџетот, за државната пресметка која што од една страна ги има приходите кои што се базирани на казните, на даноците, на задолжувањата, односно на огромните задолжувања кои што ги планирате, односно ги планира власта, и на расходите кои што се трошат на еден крајно криминален и многу сомнителен начин. Зборувајќи за расипништвото, односно за расходната страна на буџетот, во изминатиот период видовме дека во едно министерство на еден прв вице-премиер, кој што не е обичен вице-премиер, нели, туку е прв вице-премиер, човекот кој што му го палеа возилото, кој што не беше негово, а имаше злоупотреба на државни, односно на символи на државата, човекот кој што тука му предлагавте, нели, автентични толкувања на законите, па носевте закони, значи, за негова легализација на криминалот, и тоа со европско знаменце. Истиот тој министер во Министерството за политички систем, министерство кое што е 3 пати поголемо од Министерството за надворешни работи, да кажеме, на 19 декември оваа година има доделено на 33 невладини, односно граѓански организации по 600.000. Внимавајте, се барани по 600.000 од секоја невладина и по 600.000 се дадени. Сите тие пари се дадени само во еден регион во Република Македонија, значи во северозападниот регион. Има една фирма од Делчево, тамо не знам како таа залутала, и една фирма има од Штип. Практично имаме една целосна дискриминација на трошењето на народните пари. Многу е симптоматично тоа што сите тие невладени организации се занимаваат, едни се занимаваат, не знам, со идентитет, други со екологија, трети, не знам, со остварување на човекови права и така натаму, и сите, внимавајте, побаруваат идентична сума на пари и таа идентична сума на пари ја добиваат. Еве, ова е најдобар пример за криминалното трошење, односно за расипништвото на вашата влада која што вие ја поддржувате. Па би сакал да ве прашам вас како истакнат функционер на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да кажете што мислите за оваа криминална и дискриминаторска распределба на државните пари. Ви благодарам.